Сабајле имавме можност да го честитаме второто бебенце на родителите, но првото детенце за оваа година. Навистина ми е мило што имавме можност да сите заедно ја споделиме нивната среќа, која што видно ја споделуваат и навистина свежина во очите на мајката и на таткото. Но многу е важно да потенцирам дека ние како министерство и како влада се грижиме за секое дете во нашата држава. Во иднина и во 2018 година ќе работиме заедно на подобрување на квалитетот на предучилишното образование, за да можеме да го искористиме целиот потенцијал кој што се раѓа или целиот човечки капацитет кој што го имаме во оваа држава. Ви благодарам. Министерке, апропо ова што го кажавте, уште пред неколку дена најавивте дека новата година ќе ја поминете на отворено со социјално загрозените семејства, децата што се напуштени, како поминавте? Не на отворено, туку децата под Кале ги сместивме во институција во надлежност на Министерство за труд и социјална политика. Синоќа ја поминав вечерта во три институции од моја надлежност и навистина си поминавме прекрасно. Споделивме некои од нашите радости на социјалните мрежи. Во очите на тие деца се гледа дека навистина со тоа што се на топло, со тоа што се чисти и најадени, имаат еден подобар старт во 2018 година и сега се трудиме да ги вклучиме во редовното образование, но пред се во дневните центри, за да може да ги направиме поспремни за старт во училиште.